Јас сега предлагам да се чуеме со колегата Миомир Серафимович, кој што е кај Управата за хидрометеоролошки работи. Миомир, дали се слушаме? Да, Мира, како што веќе кажа, не само ти, туку и целата екипа и гостите на Канал 5 кои се наоѓаат кај Управата за хидрометеоролошки работи, ги поминуваат овие минути од вестите на Канал 5, пропратени со досадниот дожд. Не само дожд, еве тука сме во управата со дежурниот синоптичар Душан Катанушевска. Утре не очекува и постудено време, но со надеж дека за преку викендот имаме малку подобро и потопло време, нешто што ќе заличи на пролет. Значи, какво време не очекува господи Катанушевска? Така, значи во текот на утрешниот ден се очекува претежно облачно време и посвежо, доста свежо за овој период од годината. И ке има повремени, но слаби локални врнежи од дожд, ке дува умерен, повремено засилен ветер од северозападен правец. Најниската утринска температура утре изутрина во земјава ќе биде некаде во интервалот од 6 до 12, а дневната само од 10 до 18 степени. Потоа во наредните денови ќе има повеќе сончеви периоди, но повторно ќе има услови за локални врнежи од дожд, а наместа ќе има и ретка појава на грмежи, значи со изолирана појава на краткотраен пороен дожд, особено в петок и в сабота. А веќе во недела се очекува постепено стабилизирање на времето, значи и покачување на температурата, од петок имаме постепено покачување. Добро, сите се прашуваме, врне постојано, упорно, а променливо е времето. Постојат ли можности од поплави и што спречува да се случат поплави? И имаме ли некој податок колкав е рекордот на наврнат дожд по метар квадратен во кој дел на Македонија? Така, барем за сега не би требало да има опасност за поплави. Значи, нема толку големи врнежи, односно со голем интензитет на врнежи. Има, меѓутоа, имало и повеќе, како што рековте. Значи, имало историски гледано, така да најмногу врнежи имаме 2004 година. Тоа во Гевгелија наврна 200 литри на метар квадратен воден талог за 24 часа. Тоа значи дека доколку би се пресметало, тоа значи дека доколку би се пресметало, тоа изнесува 20 сантиметри над површината на земјата. Така. Толку набрнало. Да. Тоа е апсолутниот максимум за сега во Македонија, меѓутоа имало и други поплави и од други причини да речеме. А сите знаеме дека зимата немаше врнежи, така да атмосферата си има некој баланс, значи по потреба. Еве, во одделни сезони, значи имаме врнежливи и сушни сезони, така да овој пат вака се погоди пролета да ни биде влажна. Ви благодарам за информациите, господи Танушевска, а гледачите на Канал 5 имат можност да погледнат едни многу интересни снимки во моментот. Катастрофалната поплава која се случи на главниот град на Македонија. Многу се зборува за земјотресот 63-та наредната година, меѓутоа таа поплава која предизвика голема материјална штета, секогаш останува малку подзаборавена поради јачината, силината на скопскиот земјотрес. Со нас е скопскиот хроничар господин Данило Коцевски. Со нас има една фотографија која ја чува и која сега ексклузивно ќе ни ја представи за поврзана токму со поплавата од 1962 година. Господин Коцевски, може да ни покажете, фотографија? Со задоволство, јас ова фотографија не сум објавувал многу. Тоа е ова фотографија на која се гледа камениот мост, кој е на надојдениот Вардар. Деталите се многу интересни и помалку познати, бидејќи може да се видат луѓето кои од камениот мост, од горниот дел, ја гледаат надојдената вода, која делува помалку морничаво, и може да се види на оваа фотографија колкава беше силината на водата во тоа време, која полека се изли надвор од своето корито и најмногу ги поплави малата кои беа во централното градско подражје. Ако се тргне низводно долу, значи парк мало, потоа еврејското мало, пошта мало, маджир мало, ново мало, потоа Карадак мало која беше долу, значи тие мала најмногу настрадаа, но воопшто настрадаа и многу објекти и имаше многу материјална штета во тоа време. Самиот градски плоштад наликуваше на едно езеро во кое се минуваше само со камиони. Во тоа време ние наставата не ја одржувавме, наставата беше прекината за учениците и за
некаде околу 15-ти на месец дена повторно започнавме да идеме на школа. Но тоа е судбината на Скопје. Историската судбина на Скопје во постојаната смена на поплави и на земјотреси. Например, пред 62 година, голема поплава во Скопје имало 1916 и 1935 година. И тие биле исто така големи поплави, но ова е запамтена како една од најголемите, бидејќи камениот мост се разбира остана здрав, но околните дрвени мовчиња беа урнати. Театарското мовче кај театарот и пасажот Ароести, а исто така едно од дрвените мовчиња кое постоеше во Маджирмало. Така да имаше материјални штети големи и тоа беше една од најголемите поплави, а се случи на точно на 16 ноември 1962 година. Ви благодарам многу, господине Коцевски. Значи, од она што можевме да го слушнеме од синоптичарите во Управата за хидрометеоролошки работи, би требало да не се надеваме дека вакви тешки слики ќе се случат во Македонија.